Денеска на Ударе телевизија Нова, но на Удар може да биде и било кој друг медиум или поединец од страна на специјалното јавно обвинителство, изјави главниот и одговорен уредник на телевизија Нова, Билјана Василева Трендафилова, која заедно со уредничкиот тим изготвија официјално барање за средба со еврокомесарот Хан. Телевизија Нова деновиве се соочува со незаконски притисок од страна на специјалното јавно обвинителство, кој не може да се протолкува никако поинаку, освен како обид за цензура и обид за замолкнување на слободните медиуми, потенцира уредничкиот тим. Ова што во моментов се случува со специјалното јавно обвинителство и покренувањето, отворањето на случајот Труст, го сметаме како директен атак врз телевизија Нова. Но чувствувам за потреба да објаснам зошто намета е телевизија Нова, бидејќи во јавноста имаше различни толкувања на тоа што сме бранеле ние и кого од што сме бранеле. Ние сме информативен медиум, а сите оние познавачи на медиумите знаат какво е влијанието на овој формат на медиум. Значи сметам дека ова што се случува, случајот Труст, за кој што и нема основано и голем број на докази, сметаме дека се случува во еден исклучителен важен период за телевизија Нова, во период кога нашиот медиум се етаблира на медиумскиот македонски пазар и во моменти кога гледаноста рапидно расте, во моменти кога се обидуваме на во живо на нашите гледачи да им ги представиме оние протести кои што се случуваат секојдневно на улиците, кои се против тиранската платформа. Затоа сметаме дека трн во око и мета е токму телевизија Нова. Новинарот и дописник на МИА од Брисел, Бобан Нонковиќ, истакна дека во Македонија во последниве 2,5 години имаме еден вид на кампања која се тира не само политички, туку и против сите пори на општеството кој сака да ги затвори таа поранешна комунистичка номенклатура, што има за цел да се врати на власт. Нонковиќ ги посочува и причините, како телевизија Нова се најде прва на удар на специјалното јавно обвинителство. Специјалното јавно обвинителство е таргетирана група која има за цел само да поднесува што повеќе обвинение со цел да се замајува јавноста дека, нели, ако се уште актуелната власт или раководството на ВМРО-ДПМН биле влезени во криминални активности што произлегло од оние ленти за прислушкување кои ги емитуваше во така наречени бомби лидерот на опозицијата Зоран Заев. СЈО е буквално, како што реков, обвинителска испостава, едно дете широно оделение на Социјалдемократскиот сојуз, кое работи по нарачка, едноставно работи по директиви и ние гледаме дека. Освен политички директиви, има директиви насочени кон бизнисот и директиви за замолчување на медиуми. Едноставно, специјалното јавно обвинителство самоволно и неуставно, не само што е создадено, туку самоволно и неуставно делува во Република Македонија, а истото тоа обвинителство, само да споменам, дека е подготвувано и се подготвува доколку Социјалдемократскиот сојуз стане власт во Република Македонија, да стане основно јавно обвинителство и буквално да завладее со обвинителската фела во Република Македонија. Тоа за цел, како што кажав, има неколку насоки, неколку патишта кои има за цел да ги истрасира за кога ќе дојде Социјалдемократскиот сојуз да има мирно владение. Ќе се замолчи опозицијата, ќе се угушат бизнисите или бизнисмените и компаниите кои делуваат самоволно и кои делуваат самостојно и се разбира таргет се медиумите. Оние кои досега се жалеа на загушеност, замолченост на медиумите, всушност со таргетот на телевизија Нова, која е буквално според мене, мислам дека тоа го делат мислење и вашите гледачи, на вистина најмногу се обидува и успева да балансира во Република Македонија меѓу политичките сфери, едноставно е медиум кој треба да биде замолчен, треба да исчезне бидејќи е присутен на секаде. Вашата присутност, видливост, а се разбира и гледаност со страна на гледачите, едноставно е раска во окото на оние што имаат намера да завладеат со целиот македонски буквално општествен простор. И едноставно тие ќе се обидуваат и понатаму дали преку СЈО, дали преку новите алатки кои би ги добиле доколку дојдат на власт, не само да ве замолчат, да ве затворат, да ве политички и медиумски елиминираат.